Предлагам во членот 15, ставот 2, да се измени и да гласи: Во алинеа 2, процентот 20 се заменува со процент 30, а процентот 30 се заменува со процент 40. Ставот 3 да се избрише. Што предлагам со ова? Овој член 15 од предлог законот се однесува на членот 141 од Законот за внатрешни работи, каде што е уредена платата на работникот во Министерството и е уредено дека истата се состои од основна компонента и исклучителна компонента. Основната компонента на платата ја сочинуваат основната плата и зголемување за 20, односно 30% за овластени службени лица. Јас предлагам овие проценти да бидат зголемени, оно што е за 20 да биде 30, оно што е 30 да биде 40. Пред се и заради изедначување со одредени други институции кои што имаат поголеми проценти на зголемување на платите, налик на Царинската управа, финансиско разузнавање и така натаму, затоа што исклучително сметам дека припадниците на Министерството за внатрешни работи мора да бидат соодветно платени за ангажманот кој што го вложуваат. Верувам сите овдека ќе се сложите, без разлика на политичката припадност, каков ангажман дадоа припадниците за време на справувањето со пандемијата и да не зборам за оние нивни тековни активности, кога е најтешко, кога е загрозена безбедност на лична, на поединец или на група граѓани, се оние први кои што излегуваа во пресрет и сметам дека е убава шанса и можност на сите нас овдека, па вклучително и министерот кој што е најповикан да се грижи за нивните права, да го зголемиме овој додаток на компонентата на платата, со што припадниците на Министерството за внатрешни работи со посебни овластувања ќе имаат зголемена плата. Дополнително што периодов е актуелно зголемувањето на минималната плата, што беше поддржано од сите политички партии, договорено на Социјално-економскиот совет на владата и во тој контекст мислам дека постојат предуслови и услови да им се зголеми платата и на вработените во Министерството за внатрешни работи. И како втор дел, со бришењето на ставот 3, е да остане и додатокот за кариера, затоа што се предлага со ова законско решение истиот да биде избришан, а ние предлагаме да си остане и додатокот за кариера, така што платата на генерално на вработените во Министерството за внатрешни работи би била поголема и усогласена со тековните зголемувања на минималната плата во Република Македонија, а пред се заради специфичниот ангажман и служба која што ја вршат припадниците за внатрешни работи. Благодарам.